Граѓаните на општина Пласница пијат загадена вода, а тоа се крие од јавноста. Скандалот е огромен. Доведено е во опасност здравјето на околу 5000 жители од оваа општина. Еве го последниот извештај од тестирањето на Центарот за јавно здравје од Прилеп, кој вели: Цитирам: „Водата не е здравствено исправна заради наод на бактерии од цревно потекло, како и зголемена матнотија и присуство на органски материи и не смее да се користи за пиење.“ Овој извештај од 29.6.2015 година се крие од јавноста. 10 години од Центарот за јавно здравје во Прилеп пристигнуваат извештаи дека водата во Пласница е загадена, но ВМРО-ДПМНЕ, ДУИ и Никола Тодоров ги кријат овие извештаи од граѓаните. Никој не е известен дека водата е забранета за пиење, ниту училиштата каде што учат најмалите. Кај граѓаните постои оправдан револт. На криминалната власт, наместо да го реши проблемот, им создава нови проблеми на граѓаните. Преку извршители се принудуваат граѓаните по секоја цена да плаќаат за вода која не е за пиење. Градоначалникот од ДУИ, Исмаил Јаоски, и Никола Тодоров мора да понесат одговорност. Јаоски веднаш треба да си поднесе оставка за овој скандал. СДСМ бара надлежните институции да престанат да ги лажат граѓаните и веднаш да изнајдат решение за овој горлив проблем со кој што се соочуваат. На криминалниот начин на владеење, самоволието и недомаќинското работење на ВМРО-ДПМНЕ на штета на здравјето на граѓаните му доаѓа крајот.